Opština Štip во февруари ќе го распише тендерот за набавка на автобуси за градски превоз. Ќе се набавуваат 6 нископрофилни автобуси кои се модерни и со Евро 6 стандард. Автобусите ќе возат на 6 релации и ќе бидат офатени сите населби во Обштина Штип. Во 8 термини од денот, што значи граѓаните, ќе имаат можност во 8 термини во текот на денот да ги користат автобусите на градскиот превоз. Информираат од Обштината. Во буџетот за оваа година се предвидени средства за набавка на 6 автобуси, но точната сума ќе се знае по завршување на тендерската постапка. Набавката на автобусите ќе биде на одложено плаќање, што значи дека секоја година општината ќе предвидува пари за нивна исплата. Градскиот превоз ќе го реализира јавното предпријатие Стипион, зашто во моментов тече постапката за додавање на новата дејност на ова предпријатие.